Денеска имав можност и привилегија да го одбранам мојот докторски труд, кој што го започнав пред повеќе години, некаде пријавата ја поднесов, односно барањето за да бидам прифатен за докторант уште во крајот на 2011 година. Темата беше ефектите на меѓународните текови на капиталот врз економијата, со посебен осврт на Република Македонија. Отприлика две третини од докторскиот труд се однесуваат на меѓународните текови на капиталот во светот воопшто. Анализирани се 15 земји засебно и една третина и посебна анализа е направена и за Република Македонија како посебен предмет на интерес за нас кои што тука живееме. Имав задоволство да го подготвувам докторатот со менторот професор доктор Михаил Петковски, со кој што имав извонредна соработка и ми беше задоволство денеска да можам пред советот од пет професори да го одбранам овој докторат, да одговорам на прашањата, односно да истрам целата она процедура која што е вообичаена за вакви работи и вакви моменти. Задоволство ми е што го заокружив тој процес што го започнав пред повеќе години и на некој начин го затворив тоа поглавје што го бев отворил, а сѐ уште не го бев затворил во меѓувреме. Обземат со многу други обврски и работа. Е, сега се даде можност да се дозаврши, да се комплетира и да се затвори едно поглавје кое што сум го започнал во минатото.